Рудниците на смртта во југоисточна Македонија сепак ќе се градат. Уставниот суд во експресен рок ја поништи одлуката на Советот на Општина Гевгелија со која се распише и одржа референдумот против овие рудници, откако канадската компанија Reservoir Minerals поднесе барање да се преиспита уставноста на одлуката на Советот на Општината. Иницијаторите на референдумот објаснуваат дека до Уставниот суд доставиле образложение во кое на 18 страници детално се цитирани сите членови на Уставот и законите на Република Македонија, според кои недвосмислено и експлицитно е наведено дека за ова прашање одлучуваат граѓаните на локално ниво. Без разлика на тоа, Уставниот суд донесе одлука дека родниците сепак е никнат. Ова одлука го руши суверенитетот на најголемиот суверен, тој е граѓанинот на Република Македонија, бидејќи е противуставна. Уставните судии треба да го штитат уставот, уставниот поредок на држава, не они да го рушат. Според иницијативата, одлуката на судиите е срамна и поради тоа ќе мораат самите да си дадат неотповикливи оставки. Девет уставни судии ја запечатија судбината на 500.000 граѓани од југоистокот и застанаа на страната на оние кои планираат од Македонија да направат пустелија, велат од иницијативниот одбор. Рудниците прво се Г1 загадувачка индустрија кој што согласно сите документи и декларации на Европска заедница, на Америчката агенција за заштита на човековата околина се најголемите загадувачи на почвата, воздухот и водите. Ако ние немаме право да се заштитиме нашата човекова околина, не знам кој има право. Иницијаторите порачуваа дека немаат друга татковина и дека граѓаните знаат како да го запрат ова лудило. Велат дека има начин да се организира референдуми на државно ниво, а веќе од утре почнуваат и со блокада на патишта.